Македонски увоз дури од земјата на пирамидите. Во државава се набавува кромите од Египет, домати од Полска, пиперки од Хрватска, моркови од Грција, тиквици од Турција. Од податоците на Царинската управа може да се види дека од почетокот на годинава до сега голем увоз на овие производи се правел и од овие држави. За овие продукти и за други видови овошје и зеленчук пред неколку дена владата донесе и одлука да се намалат царинските давачки. Според податоците, тие во земјава се внесуваат и од држави од регионот кои се дел од СЕФТА, како Албанија, Косово, Србија, но во тој случај при влез во земјава за нив не се плаќаат давачки. Според тоа, со оваквата владина мерка очигледно ќе поевтини доматот, краставицата, кромидот, пиперките, морковите кои доаѓаат од далеку, односно од ЕУ, но и од други држави. Со години наназад Македонија се декларира како земјоделска земја, се воведуваат програми субвенции за зголемување на производството, но зошто и покрај ваквите напори, земјава е принудена да увезува кроми дури од Египет. Министерот за земјоделство Николовски одговори дека нашето производство го има и тука, но и се извезува, а производството за одредени работи расте. Секогаш ќе извезуваме и увезуваме, како економисти, ако сте, јас сум правник, уште подобро тоа треба да го знаете. И наша обврска, пак ќе повторам, 100 пати ќе повторам. Функцијата на програмите на Министерството е да ги поттикне на македонските производители, да не се тие субвенции. Половина од производителите ќе се откажат и ќе ги напуштат нивите. Да не се новите програми. Ке имавме сериозен пат на производството. Зошто тогаш имаме во последната година изголемување на површините и нови 2000 договори? Зошто минатата година имавме рекордни цени на јачменот, на пченицата, на тутунот, на грозијето, на сето она што го произведуваме? Поради тоа што е регистриран зголемен извоз, се одлучи на 10% да се намалат царините за кромидот, празот, брокулата, морковите, тиквичките. Мерката ќе важи до крајот на февруари. Се намалува царината и за доматите, краставиците, пиперките. Но за нив ќе почне одлуката да важи за 2 месеци, затоа што сега нивното производство е големо. Се одлучи да се зголеми квотата за увоз на некои видови овошје. Но ваквите одлуки ги искритикуваа земјоделците со образложение дека граѓаните ќе купуваат производи поевтини од други држави, но со сомнителен квалитет. Ова е нов обид на владата да го намали притисокот од високите цени, откако претходно донесе мерка за поевтинување на дел од производите за 10%. Дел од маркетите одлуката не ја почитуваа и добија клучна врата.